Уште само неколку дена до Велигденскиот хуманитарен концерт посветен на нашата млада сограѓанка Александра Митровска, а во организација на Асоцијацијата за култура и уметност Мултиарт и Телевизија Плус. Голем број познати музички имиња ја поддржаа хуманитарната мисија и на вториот ден од Велигден на сцената на Центарот за култура Трајко Прокупиев од срце ќе пеат за 21-годишната Кумановка. На граѓаните им останува само на време да купат билети и да придонесат во обезбедувањето на поквалитетен живот на Александра. Ќе имате можност да уживате во убавата македонска музика, а истовремено ќе ја покажете вашата хуманост, велат од Мултиарт. По неколкугодишна пауза, Асоцијацијата за култура и уметност Мултиарт Куманово, во соработка со Телевизија Плус и Центар за култура Трајко Прокопиев, организира голем велигденски хуманитарен концерт. Зошто велам по неколку години, бидејќи ние традиционално велигденски организиравме хуманитарни концерти за различни целни групи, за различни потреби, истражувајќи на кого најмногу му е потребна помош, така организиравме концерти. Оваа година решивме да помогнеме на една наша млада сограѓанка, Александра Митровска, девојче кое што се бори со церебрална парализа и на кое што и се потребни многу средства за терапија која што ќе ја овозможи подобар понатамошен живот. На концертот ќе настапат кумановски изведувачи и неколку надвор од Куманово пејачи. Ќе ги набројам за да знаат граѓаните кои се ќе настапи на велигденскиот концерт. Значи, тоа се Атанас Петров, Тања Јовановска, Милена Митковска, Мартинијан Кириловски, Драгана Станишковски, Спасе Антевски, Игор Младеновски, Стефан Тодоровски, Адријана Алачки, Филип Александровски, Александар Мишковски Терца, Миле Стојанов, Стефан Стојановски, Мирослав Јовановски, Мартин Станковски, Оливер Алексовски, Мите Стоилков, Горан Стоилков, како и пејачката група Панче Пешев од Куманово. Во оркестарот ќе учествуваат Слаѓан Станишковски, Гоце Димовски, Иван Трајковски, Мартин Илиевски, Бајса Арифовска, Горан Милановски, Јовица Милановски, Зоран Гроздановски, како и Боби Амадеус. Билетите веќе почнаа да се продаваат. Предпродажба оди во нашата асоцијација преку нашите членови. Исто така и на денот на концертот ќе имаме продажба на билети. Цената на билетот е 200 денари. Сметаме дека тоа е една символична цена која што поголемиот дел од граѓаните ќе може да си ја дозволат и она познатото, нашето малку за Александра ќе значи многу. Ви ветуваме добра забава. Се надеваме дека репертоарот ќе им се допадне на нашите граѓани, бидејќи тоа ќе биде еден разновиден репертоар на македонска народна музика. Уште еднаш да напоменеме дека Велигденскиот хуманитарен концерт ќе се одржи во Центар за култура Трајко Прокопиев во голема сала во 19:30 часот на 22 април, втор ден Велигден. Од мое лично име и од името на Асоцијацијата за култура и уметност Мултиарт, на сите граѓани од православна вероисповест, сакам да им го честитам Велигденскиот празник и да им посакам здравје, среќа и берикет во нивните домови.